Да, се враќаме во студиото, како што најавивме нашиот чест гостин Илија Јовановиќ од невладината Градиме иднина. Господине Јовановиќ, добредовте повторно во студио 10. Разговараме често за правата на децата, за тоа што се случува во овој сектор, па еве повторно да видиме до кај сме, што сме. Благодарам на поканата, поздрав до ТВ24, до гледачите, слушателите во цела Република Македонија и кажавме нели да ги потсетиме граѓаните дека ние сме еден сервис на граѓаните кои треба да веруваат и да имаат доверба во нас. Она е тоа што заеднички во склоп Градиме иднина Скопје, медиуми, теренци од новинарството што работиме за доброто и безбедноста на граѓаните да видат како што треба и поздрав за моето семејство Елена и Фили, вика тато да не поздравиш обавезно. Поздрав. Обавезно, голем поздрав до нив. Така. Господине Јовановиќ, да видиме ќе разговараме сега за повеќе сегменти за она што работите, бидејќи вие станавте, да речеме, препознатливи во последниот период со борбата против питачењето, со искористувањето на децата во овој сегмент, но вие работите на други полиња, па ќе видиме, ќе поминеме од се помалку. Да почнеме со питачењето, стоп за питачењето, ваш проект, до каде сме со него? Видете, овој проект сите граѓани веќе го знаат дека успешно се водеше, но иако имаше неколку пропусти во овој проект, додека беа изборите, додека беа кампањите на политичките партии, верувате дека све застана и замре. И тука мене тоа не ми се допаѓа, но во иднина имам јас модел и начин и програма, без разлика дали се избори, дали се локални, претседателски, овој проекти и сите други кои ги планираме треба да продолжат и да не се вадиме, ние не можеме да работиме, сега сме посветени на ова или на тоа. Проектот мора интензивно да се работи во склоп на сите полициски станици, Министерството за внатрешни работи, каде што јас еве ќе го поздравам Панче, техничкиот министер за внатрешни работи, кој кажа дека ќе продолжи проектот и се надевам дека нема да застане, но поригорозно овој пат ќе работам со Министерството за внатрешни работи, каде што мене малци и тоа ме повреди. Министерството и секторот кој е за трговија, криумчарење со малолетни деца, неколку инспектори и надлежни лица кои ми рекоа од кабинетот на техничкиот министер Панче, вика Илија, ние чекаме допис од тебе. Не, вие спротивно треба да работите, не да чекате од мене, си имате вие моја, односно вие ваша програма, ние наша програма и заеднички треба да ја тераме. Значи, не смееме, она е тоа што јас ќе кажам, молат Бога да најдат вработување во јавни и државни институции, не ни се работи. Значи мора овој проект и сите други проекти да продолжат за доброто и за свеста да ја разбудиме кај граѓаните, да се вклучат и да го поддржат овој проект. И втора работа ќе кажам, да направиме една држава и да им докажеме во целиот свет дека ако се сака се може и можеме ние за кратко време питачите да ги отстраниме. Се зголеми бројката, па варира бројката. Се намали питачењето, пак се зголемува питачењето, но ние сега во моментот ја следиме состојбата, ќе доставиме нов план на активности и на работа за време на летните периоди, затоа што дувлото во питачењето сега е најголем зголемен бројот, каде што викаше градоначалникот на Охрид, вика Илија, не, Охрид нема. Охрид сега е најголемото дувло на питачите, Струга, Битола, Дојран, каде што е летниот туризам, тамо се питачи. Како е секој летово, туристичките центри, каде што има туристи, тамо се пренесуваат. Што очекувате вие еве во иднина, да кажеме поконкретно од МВР, но и од Министерството за труд и социјална политика по ова прашање, од надлежните инспекцијски служби, од социјалните служби? Што очекувате во рамките на овој проект? Вака, Министерството за внатрешни со новиот министер Панче ќе кажам, продолжува проектот. Ние ќе постапиме према кривичен законник, каде што кривично ќе одговарат и бараме и да се дополни измени. Законот за кривична постапка исто ќе го практикуваме, каде што неколку адвокати ќе вклучиме да го поддржат овој проект и овој протокол за меѓусекторска соработка за постапување со деца на улица. Нема вака само на хартија да остане сеат, ние продолжуваме и се должни сите градоначалници кои се тепа за сладките фотели да ги потсетам дека они имат службена одговорност и работа и ова е во нивна полза во секоја локална обврска према законот и уставот на Република Македонија. Они треба да ја вршат совесно, честно, одговорно, како што ја дали изјавата пред граѓаните и граѓаните кои ги изгласале, сите татковци да ги поздравам, кои многу се сака да се шминкат и да се бламираат,
земете, работите во секторот за социјала да ги решиме и да ги подобриме условите, да се вработуваат социјални маргинализирани семејства, да се работи со нив, да се направат работилници, едукации, проекти и програми, каде што јас кажав сега дека Министерството за труд и социјала и владата на Република Македонија и народните пари кои се двојат од нашите усти, дел од средствата и од тој колач добиват општините. Сите 85 општини нека не изведуваат, они треба да отворат едукации, работилници, стручни тимови, тимовите ние ги имаме, зимат плата, нишат врата, ништо не им се работи. И тука е тој проблем ние што со години децениски го имаме каде што не им се работи, но јас постојано ќе ги критикувам, ќе ги подсетувам, ќе ги бомбардираме, но сега ова жешко врело ќе биде многу за мене работа. Почнуваме сега ние пак од нула со сите проекти, со сите активности, каде што кажав нема да се откажиме, медиумството секогаш и новинарите кои ме поддржуваат во цела Македонија и во секоја општина, сите за се ќе бидат благовремено известени, но доцниме малце заради застој на изборите што беше, но ќе бидат известени од каде, што, како и колку понатака ќе работиме и нема да се откажиме, но целта ни е да спасиме и тоа премногу деца спасивме, се намали голема бројката на питачење, присилувањето, питачењето кон децата и кон организаторите, веќе МВР ги знае каналите, информациите, организаторите, им ги дадовме сите локации од каде се зимат, од каде се транспортираат, каде се разнесуваат и така натака. Сега од Струмица ги носат во Охрид, дојран тие поблиските населени места кои што се туристички зони. Верувате дека тоа е срамота и за туризмот и за странците кои доаѓаат во Република Македонија и да ја видат и да ја истражат. Не заслужува ова држава да биде питачка држава и да бидат со питачи. И јас едно подсетување ќе им кажам на Министерството за труд и социјала, владата, каде што сега чекам средби да имам со новиот премиер, со новиот министер за труд и социјала, па пак со министерот за внатрешни работи, ќе барам сега и голема средба како што ја правев со претходната влада. Мене политика и пратеници не ме интересираат. Мене ме интересираат и ова невладина е со сите ние треба да работиме. Дали е едните, дали се другите, мене тоа не ме занима. Ние треба ова да го буткаме напред да иде, да има резултати, да вроди со плод и последното дете да го тргнеме сега од најголемите горештини кои се надвор веќе 50 степени. Да. Во однос на вашиот друг проект, тој е проектот имате право да ги знаете своите родители, значи за деца кои се одвоени како мали од родителите кои пораснале без родители, а кои потоа никогаш не дознале кои се нивните татко и мајка. Вие исто така се заложивте тоа да се смени. Се разбира доколку сакаат да ги запознаат своите родители. Докаде сме со тоа? Вака сега тој проект ќе продолжи. Јас кажав дека заради изборите и нивните кампањи сите проекти беа стопирани да не бидат злоупотребувани. Вие се сликате со ова, имав и такви коментари, но нека им служи на чест. Мое право со сите да соработам и треба. И до утре да дојде и други и трети, ја пак со сите мора да соработам за да се движат чекор по чекор, но преку ноќ не можеме еден закон да смениме кој е децениски проблем во државава и во целиот свет, но јас ќе кажам, тука пред се треба да не поддржат посвоителите, да не поддржат тие кои се посвоени, затоа што ние имаме биолошки родители, мал процент имат кои се починати од одредени причини. Тоа само го знае труд и социјала и центарот. Но тоа свеќе се дознае. Членот 123а кој го успорува во Република Македонија да ниеден нема право да ги знае кои се биолошките родители, јас реков. Додека сум жив, додека ме служи здравето, ова ќе го искоренам и ќе го дополнам и ќе го изменам членот како што направив многу закони да се дополнат и изменат и членови во Законот за труд и за социјала. Кога нашите права се изменија, се дополнија законски и сме заштитени сега, јас и тоа ќе го направам. Но јас едно ќе ги замолам посвоителите да им ја кажете целата вистина од каде нивниот корен потикнува, затоа што крвта не е вода и не смееме да дозволиме инцистот да се случува, браќа и сестри да се зимат и на крај после сме ја завршиле работата, а одговорноста не знаеме кај кого ќе биде. И јас се ви апелирам до сите и до Комисијата за посвојување на труд и социјала, браќа, сестри, роднинска крвна линија да се знае чиви се, кои се, што се и како се и да не се двојат во посвојувањето и да се дават, значи не одделно
на посвојување. Брат, сестра, прв брат, учеди, втори, трети и така натака. Каде што тоа законот го залага и они према уставот треба да го почитуваат. Кога јас го почитувам уставот, треба и они да го почитуваат и законот за правата на граѓаните. Имавте ли до сега успех, да речеме, имавте ли некои деца кои ги споивте со родителите? Вака, за жал не. Јас не можам групите социјални да ги разбирам, да ги сватам како така се пронаоѓаат, а погрешно испаѓа ДНК-та дека не се браќа и сестри, дека не се ни мајка ни татко и дека многу тука избрзуваат. Јас себе еден апел ќе им дадам, сите групи ги пратам и ги следам и добивам од многу информации. Не избрзувате, да не направите поголема грешка, затоа што може и дебело да платите. Да се утепате пари фрлање по судови по едно друго, затоа што некој може и да ве тужи за тоа, за вознемирување на приватноста и така натака. На погрешни лица ти да постапиш да му побраш ДНК, он може и да се согласи и ќе го прифати тоа и ќе го направи. Ама не се свесни посвоените што утре може да се случи, која последица да се има. Јас ова само го давам како една подршка да не избрзуваат, затоа што јас со многу луѓе комуницирам и ова е како една добра идеја да не си става здрава нога во трн, затоа што со закон, со институција и со човечко право немојте да се играте, затоа што некој може и да те тужи за тоа. Он ќе ти дозволи све, но дали имаш ти факт на папирологија заверено на нотари и така. Добро, кои законски измени се потребни за ова да функционира видете, системски? За ние ова да го направиме, ние сите деца без родителска грижа и без родители и сите посвоени, треба ние јавно и транспарентно да се отворат во многу јавни дебати во утрински емисии во медиумството и што е помасовно да направиме протести совири и тоа мирни протести ќе направиме, тоа ќе го изведиме према законите, ќе постапиме полиција, центри, служби да известиме дека ќе се организираме. Ние за да го бутнеме тој член да го струшиме, ние имаме влада, имаме пратеници, имаме министри, никој за ништо не го интересира во овој сегмент. Кога може Република Србија да го дополни измени и секој кој наполнил 18 години има право тефтерите, книгите од матичната книга на родени да ги отвори и има право да дознае кои се биолошките родители. Во некои земји не дозволуваат и ова да функционира, дури после 90 години мислам дека во Италија беше да нема право да ги дознаа биолошките родители. Ние сме граѓани на ова Република Македонија и имат сите право према уставот на Република Македонија кој го читав. Нашето право е стопирано член 123а. Ние не сме ни од неба, ни од земја. Ние сме од Господ дадени и секој треба да го знае. Зошто ние децата без родителска грижа и без родители да не ги знаеме кои ни се корењата, линијата, родството и така натака. Ние не се тепаме за имоти, за парцели, мене тоа ни најмалце не ми треба. Јас сакам утре моите деца да не стапат со први, втори, трети или четврто, пето, шесто до седмо колено да стапат во љубовна врска и после децата ни се раѓаат вакви, па тоа треба и некој да одговара кривично и не треба тие тефтери да се кријат. Ние ќе бараме од Република Македонија, од сите политички партии, јас тоа го кажав, и без подршка на посвоителите и без подршка на посвоените, јас ќе успеам, како што успеав сам и како што се борев за нашите права, ќе ви докажам, иако имав негативни коментари, нема да успееш, не ти веруваат. Нека ви служи на чест. Ќе ви докажам затоа што добро ги владеам работите, добро ги знам и ова го правам за доброто на граѓаните во љубовни врски, во стапување на брак. Не смееме ние да дозволиме брат, сестра и од прво, второ, трето колено, први, втори, трети братучети да спаѓат во ова, затоа што тоа се случило во Македонија и треба некој да одговара од центрите и од службите зошто братот и сестрата ги оделиле па стапуваат во љубовна врска. Какви деца треба да се раѓаат овде? Да не навлегуваме. Добро, кога зборуваме за децата без родители, знаеме дека веќе одамна не постојат домовите за деца, за згрижување на деца без родители, класичните домови, тоест сега тие се згрижуваат во семејства, тие така наречени мали групни домови. Како функционира овој проект, имате ли информација? Имаме информација, граѓаните и соседите во населените места, ова кои го воведоа, кажуваат дека резултатите се нула. Зошто? Затоа што нема доволно грижа, нема доволно работење како што треба со нив. И ви ги прашувам тие што го донесоа ова да се затварат детските домови, да се отварат групни домови, малски во населени места, зошто
од едни населени места, еве ќе земам населба Влае, односно Влае, пред некој период година-две престојуваа 10 деца, беа проблематични, полицијата ги знаеше, мештаните се жалеа, зошто е тоа неуспешно, зошто често полиција има, зошто има поплаки од самите соседи и зошто таа сеја куќа е иселена од таму и каде се децата. И ова е работењето на труд и социјала на центрите, на домовите. Не. Оставка сите да си дадете, но јас ќе видам кој ќе имам средба со Христијан Мицковски, комуницираме преку други линии кои што веќе во социјалата се, ќе бараме да видиме некој нов модел, нова машина да се направи, нова програма, да видиме или да се направи некоја адаптација. Ја како што највише барам, службите треба да ни работат со биолошките родители. Да се вратат сите деца кај своите биолошки родители, кај да имат и мајка и татко, а за неработниците нека ја напуштат институцијата ако не им се работи или нека работат како што треба, а не да се чуваат за нивните деца, а децата ова. Добро, но тоа е под услов да сакате биолошките родители, можеби не сакате. Видете, кој родител не сака да му се врати детето? Моите сакале. Но многу не е работено. Не е работено. Јас со многу луѓе кои ме знаат и кој немам приватен живот од мојата хумана мисија, но не, јас од тоа не ми смета. Вака ќе ти кажам сејат, како родител на 3 деца, ќе ме боли да ти кажам. И јас, мене ми е тоа и ќе го дополнам, ќе го изменам законот да се прават програми за работа, секоја општина, секој центар за социјални грижи да направи програма, да работат и да има едукација, работилници и владата да обезбедува средства и колку е можно повеќе стручни лица, педагози, медицински лица, психијатри, социолози, дефектолози, психолози, стручните тимови од факултетите да се направат едукации, работилници и младите да работат со спојување на семејството таму каде што не може, не ја бива работата, нека се доделат законски тоа. Но колку што ве разбирам, значи вие се залагате за тоа малите групни домови да останат, згрижувачките семејства, но да се адаптираат, дополни проектот, на тоа мислите? Значи да не се враќаат класичните домови за деца без родители? Може да се вратат во домовите, но со најнова програма, со стручни тимови кои ќе се седне, кој ќе се направи еден нов модел и една нова програма да се работи. Затоа што сејат не може еден наставник да биде и мајка и татко, односно двајца наставници да бидат во домот, каде што ние бевме, да бидат и мајка и татко, и психолог, и педагог, и дефектолог. Во тие домови треба и повеќе стручни тимови да има, за да работат, тие се дипломирани педагози, дефектолози и така натака. Но треба повеќе со стручни тимови, односно да се работи. Ајде пак да ве прашам, но што мислите кој модел е подобар? Дали е подобар овој модел сега, со ваков тип на згрижување во мали домови, со семејства, па тој модел да се адаптира, да се надополни, или да се врати стариот модел на класични домови? Тоа е прашам. Најдобро е групните домови нека останат, да работат повеќе стручни тимови и медицински лица и во тие склоп на групните домови да се работи и со биолошките родители. Да се направи една подобра адаптација. Значи, овој проект да се надополни, да се адаптира, да се измени и медицинските лица, стручните лица од труд и социјала, врвните професори по факултети за психологија, педагогија, да ги тестират родителите. Бива, не бива, ќе обстане, нема да обстане. Тоа е долг процес и долг пат, кој никој тоа не го направил и не се охрабрил да го направил. Јас пак ќе кажам, да бев министер за труд и социјала, верувате дека тој чекор ќе го направи. И нема ни да сгрешиме, затоа што они се тие кои треба да го направат тој мотор, да работи и да функционира, затоа што во Република Македонија повеќето има растурање на бракови, отколку стапување на бракови и најтрагично е што во државава ме загрижува до ден денеска состојбата. Се прашувам нашето здравство и дали владата нешто превзема, повеќето умират новороденчиња, а помалце се раѓаат. Не знаеме што се случува. Јас сите работи ги пратам. Не спијам, затоа што ги сакам овие работи и сакам наталитетот да се зголемува. Најмалце што може да има растурање на бракови. Најмалце што не сакам да се делат децата од своите биолошки родители. И на мојата покојна мајка и било тешко, зашто била
одвоена од мене, имало многу причини. И јас, еве сега се јавам во центарот и со министерката Јованка, која беше Јованка, сакам да го знам кој е потеклото моје, ама или ја законот. Законот е тој закон, сега ќе го рушиме ние. Да имавте доверба, да работевте уште потранспарентно, ја ве буткав сите да работите, да ве гледа народот дека треба да се работи. Ние сакаме луксусен живот. Па нема, народот казнува, народот одлучува и народот те носи. Но ќе се бориме и нема да се откажам. Јас се ви им кажав и ги замолувам сите идни посвоители, престанете да давате мито, да подкупувате членови во комисијата, затоа што кривичниот закон ќе удри по вас. Секоја пријава сакам да кој ви бара од комисијата пари да се пријавува кај мене, па ќе идеме поригорозно и према нив, ама и вие ќе одговарате кривично и тие ќе одговараат и нека ти се одземе лиценцата за работа и ќе немаш право. И истото ќе им дадам јас збор на граѓаните. Не 5 години граѓаните да чекат, не 9 години за посвојување на децата. Најмалце од година до 2, но тоа сега оваа година ќе го издржувам, затоа реков Жешко лето ќе ме чека за работа, иако на многу полиња и на фронтови сум, но имам ја мој и упорност да тоа го работам. Најмалце од 1 до 2 години ќе барам законот да се дополни и да се измени. Ние тапкаме сега многу посвоители кои чекат на листата. Дали се 100, 150, 200 мислам, чекат од цела Македонија за посвојување. Пазар ќе правиме ние со децата, трговија, продажба, компир, пипер, патлижан се новороденчињата и децата. А ако не можат биолошките тоа да го добијат, дајте процесот да го намалиме. На ниеден министер не му текна во изминатите со сите министри кои што се сретнав. И тоа највише го избегнува, затоа што тука најголемата пара е за продажбата на децата, нека не ми кажуваат. Но јас ќе им дадам надеж на граѓаните. Сега тоа го кажам како родител, затоа што луѓето што ги собрав коментарите, анкетите, луѓето дебели пари фрлат во вадење на документи. И само нешто комисијата измислува, треба 2 стана да имате, треба 3 викендици, треба ова, треба тоа. Јас само апелирам до сите кои чекат на листата, доколку ви барат мито, слободно пријавете во секоја полициска станица со докази, со сведоци, заверена на нотар изјава, за да имате вие веродостоен документ, вака со потписи, со печат. А понатака ќе го постапиме ние заедно, ама да се охрабрите, не мене да ми дадете, па мене да ме наместите, тоа нема да ви го дозволам. Значи, јас ќе кажам дека новороденчињата не треба да се пазарат со мито и корупција и со многу други работи кои се работа за истражувањето. Да. Еден од другите проблеми кога еве зборуваме за овие деца без родители, да се разбира оние кои нема да бидат посвоени, кои ќе останат до 18 години во тие групни домови, што после? Порано имаше некакви законски субвенции, олеснувања, имаше социјални станови, Видете, имаше загарантирани вработувања. Постои ли уште тоа? Не постои. Минатата влада, Мила Царовска кога беше, сите права ни ги прекрати. Јас себе ќе ја потсетам Мила, ќе ги потсетам сите и новиот министер, сите наши права кои ги донесе екс-премиерот Никола Груевски, да бидеме законски заштитени во социјала, да нема питачи, да нема самоубиства, да нема проституција, да има стапување во брак, да има вработување, да си го поправи животот кој погрешно го постапил од негов вина. Пропус или вина, и мал процент е тоа, високото образование, средното образование, сето тоа што беше законски заштитено. Јас сега чекам само владата да се формира и кажав дека Жешко работење ќе има, нема да се откажувам, секогаш ќе се барам она што е законски донесено да се врати назад. Верувам дека сите политички партии, сите пратеници, дали се во опозиција или не се опозиција, ќе барам тој закон да се врати назад и да функционира, затоа што во изминатите години од претходната влада, каде што народот ги казни, ја укина програмата Д10 Мила Царовска, ниту Јованка, ниту Што е Мила, таа програма Д10? 10 деца на годишно ниво да вработуваат во јавни и државни предпријатија. Како го напуштат домот, така треба да ги вработуваат. Ворете, но ми се чини тоа е малку. Зошто 10? Зошто вработуваме илјадници луѓе, партиски војници секоја година во јавна администрација? Јас сега ќе ја дополнам и ќе ја изменам. Зошто еве јас давам предлог, зошто да не се вработат сите? Кога ќе наполнат 18 години? Колку деца се тоа? За колку зборуваме? На годишно ниво може излегуваат 7, 10, 15 од групните домови од ова, но сега ќе барам
и од социјалните семејства и од маргинализираните да бидат вработувани и да бидат заштитени со закон. Да има право должност и општината, и Република Македонија, и владата, и труд и социјала, и новите министерства кои се отварат дополнително, како што ја пратам, да имат право сите да се вработуваат. Откако сеја, ние кој ќе почнеме, секоја општина, секој градски татко, кој се бламира на избори, ние ова ќе направиме, ваква програма, таква, дали еве ќе прашам, една општина во Република Македонија од 85, дали некој вработил од тие категории? Може да биде комунален редар, може да биде за оние паркинзи сега што ги измислија, кај нас само нешто се измислува. Мислам дека има вработуваат, ама сега колку е тоа системски решено, колку е тоа не е трајно решение. Не е трајно, да. Не е трајно, ние сакаме, ќе бараме до сите, до владата ќе бараме да се дополни измени законот како што го имаше во времето на Никола Груевски, да се вработуваат што е можно повеќе, но компаниите да бидат бенефисирани, субвенционирани од страната на државата, да ги ослободуваат нели од комунали, односно не од ова, од давачките према државата, да има некои олеснување за да и компаниите ги вработуваат. Ние имаме работна снага овде. Молат Бога да работат. Што е со становите? Порано имаше и станови за... Вака, имаше станови 292 од времето на... Не овие сега народот што ги казнија, од времето на Груевски, таа ја имаше листата, јас ги имам листите, од времето на Груевски 292 стана. Помина 8 години само ги влечат становите. Ја не знам, за кратко време ние милиони станови дадовме во државата, 292 стана, мојата листа на деца без родителска грижа, без родители кои го напуштија, бројката се зголеми од 50 на 80-90. Не сте стрпливи луѓето, па ја викам влезете на сила и твој станот ќе биде. Значи до тоа Сакате да кажете дека не се реализирани се уште не се реализирани и не знам зошто се чекаше толку долго време една тукава стамбена зграда да се направи. И јас еве Турција сум бил на многу други места, многу поразвиени земји, преку ној ги прават зградите и доделуваат станови. Но сега ќе дадам предлог на владата во една зграда да не бидат сите социјални семејства. Во времето на бивша Југославија било секој кој што ќе го напушти домот, државен стан се доделува, кисела вода 5, карпош 3, влае 7, бутел 5. Значи да не се на едно место. Не мора да се на едно место. Нели сме 21 век, сите треба да бидат прифатени во општеството, да се адаптираат. И тоа наликува на некаква сегрегација. Ајде да ги одвоиме, тука да се бидат они. Не може така, затоа што видете, сега ние веќе оформуваме семејства и се социализираме, децата ги социализираме, па цел живот ли да бидеме, знаете што го викат Ѓорче, втор дом. Зошто така да биде? Зошто со тоа уште да се етикетираме? И јас ќе им кажам на граѓаните во Република Македонија, ние не сме копилиња. Можете вие да видите, Господ да ве казни тоа што ни го посакувате. Ние имаме и биолошки родители, имаме и корења, и знаеме и не знаеме од каде потикнуваме и ќе дознаеме од каде потикнуваме со моето темпо кое нема да го застанам и ќе го дополнам, ќе го изменам и ќе ви го докажам тоа на сите. Ние имаме биолошки родители, имаме и кои се починати и кои се тешко здравствени болни. И ќе кажам, имаме корења. Имаме и деца, имаме и семејства и не сме сами. Но најтешко е кај нас сите и кај мене до ден денеска, само едно треба да сватат и ќе ги замолам граѓаните да не сожалувате. Дека сме биле во дом, во згрижувачко семејство. Еве јас ќе им кажам на сите граѓани, едно семејство нека се постапи на мојата кожа, да живее цел живот без родители, без ничија поддршка. Ако државата за нас не мисли, знаете до сега што ќе беше од нас. По затвори ќе бевме. Од дом директно во затвор, значи, тоа нема да го дозволувам. Таа државна поддршка за оваа категорија на луѓе е многу важна. Да. Важно е особено кога ќе наполнат 18 години, што понатаму за сите зборувам. Таа ги на некој начин им ја одредува еднината, ајде да речеме. А што е со високото образование? Има ли тука некакви Вака сега субвенции? има право сите штитеници, сите младинци, го направивме тоа за сите да биде. Тоа е програмите се овие од претходниот премиер Никола. Никој нека не ме осудува дека го спомнам често, он да не беше, ние до сега ова немаше ни правото да го имавме. Тек доправа војни ќе водевме за да некој еден едва закон се дополни и измени. Денонојкно по 100 писма ја му пуштав и сите барања беа прифатени. Сега јас и на оваа влада тој притисок ќе го правам за да се дополнат и изменат. Сега не може секој што не го завршил третиот степен, четврта година,
или втора година и прва, ако не го завршил и тргнал по прав пат, државата треба да даде уште една шанса за да го вратиме ние назад, да го заврши средното образование, да продолжи со докторски и магистарски студии. Ние сите имавме право да се запишуваме на факултет. И тоа Мила го укина. Зошто? Зошто нас ни ги крати судбините? Кај една судбина доживотно ни е казнета? Сепак си мајка, родител си. Ајде скратимо ти на детето тоа што детето утре ќе ти побара. Па болката е голема. Сето тоа што е укинато, средно образование, бесплатно го усовршија 60 наши штитеници. Од сите семејства, без разлика дали е дом, згрижувачко семејство. Факултети завршија. Тој факултет едва им се призна. Па сега ајде горе-доле плата зимат некоја подобра и према факултетот, ќе бараме да бидат прифатени во институциите. Јас зошто викав? Моето дојде постепено. Заврши факултет социологија, педагогија, психологија, вработи го во групен дом, вработи го во згрижувачко семејство, прави контроли, што се работи, како се работи, одземи му го родителското право. Она е тоа што ние домските деца, младинците и сега кои оформивме семејства, ќе успеаме во тоа да се вработуваат према факултетот и да ние штитеници работиме со тие деца, пошто ние најголемата болка ја знаеме и знаеме како да го работиме тоа, затоа што тој веќе завршил факултет социологија, педагогија и тоа ќе го борам и ќе го барам да према факултетот се вработуваат во ова. И мислам дека подобри генерации и поуспешни ќе излегуваат од нашата категорија. И тогаш ќе има голем фидбек и ќе се каже која е сликата претходната во изминатите години, која е од 2024 до 30 или 35 да сме живи и здрави. Да. Добро, вие најавувате борба на уште едно поле, тоа е друга категорија, тука се бездомниците. До каде е ова? Што тука треба да се направи за да се помогне на овие луѓе? Видете, уставот мора да се почитува, општините тоа треба да го решаваат, труд и социјала, Црвен крст како Црвен крст го решава минимално проблемот. Ќе дојде донатор, ќе се јави за 3 месеци да му платам сметки, струја, вода, кирија. Не. Спротивно кажав дека стручни тимови треба да работат со овие лица, кои се разожарале во животот, кои го коцкале животот, имало причини, имало разводи, има многу други работи. Јас тоа правев и со стручни директори кои беа на центрите, дури книга имат напишано за нив, и за луѓе од алкохолизам кои подолго време користеле, се разочарале, па имало работилници, имало едукации, па ги повлекле од тој алкохолизам да не го продолжат животот во шишето и чашката, се вратија назад и многу подобро функционираат. Не може државата и Црвен крст да ги изгрижува 3 месеци само во најголемите студови. Што ќе правиме сега со високите температури? Да колабираат, да умираат? Јас себе кажав дека во изминатите години сум најавил бездомни лица, странски државјани во Македонија, од X причини избегале, дошле тука, мислел дека нешто подобро ќе најдат, тоа сгрешиле многу. Зошто да ги собираат возила, бутел и ајде погребај го? Не е тоа решението. Ако труд и социјала, ако Црвен крст, општините, градските татковци, градоначалничката, владата, труд и социјала, министрите треба да направат програма за работа. Еден дом се затвори, еве го Ранка Милановиќ го запалија, го направија пепел. Тој можеше, ја им го дадов како предлог, да се санира, да се направи. Европска унија, донации, спонзорства, компании, да се ослободат од тоа, да го направат пункт на бездомници, но да се работи со нив. Не да зависат од питачење, да сметат во сообраќајот, да сметат во граѓаните, да сметат пред маркетите, булеварите, раскрсниците, затоа што тие сега дека се со шишето, со питачење и филмови прават со патарици, со штаки, со колички и така натака. Ја ги разбирам и знам во каква мака се, и знам во каква ситуација се. Владата треба да направи се за нив, да ги направи, пошто јас сум гледал бездомници како многу подобро функционираат во соседните земји. Еве јас себе апелирам до сите фризери на Република Македонија, шишете ги бесплатно. Средете ги, избајнете ги, кој колку може да помогне да ги обезбеди во едно нешто, да и тие заличат на луѓе. Јас тоа го гледав и од тоа што го гледав, мислам дека многу фризери ќе им излезат во пресред да
тие ги ишишат да им ја измијат косата, да ги направат луѓе, од тука веќе он станува човек и он веќе размислува како во животот да продолжи и не треба да се разочарува. Да му се најде вработување, па да иде на 3 месеци пракса, па да иде на обука, па да иде на тоа и верувате дека ќе се подобри животот. Ако сите татковци на општините работат, верувате дека ова ќе се реализира. Јас себе еден апел ќе дадам и на Мицковски тоа ќе му го кажам. Еве, се распушти школската година. Дали некогаш оваа влада и оваа држава ќе мисли за младите да има едукација, работилници, пракса, обуки, дополнително олеснување на компаниите да се направат младите да идат на пракса на доусавршување во многу полиња. Верувате дека многу подобро ќе функционираме. А сега знаете што се случува во Скопје и во сите паркови? Алкохол, дрога, шприцеви, пива и многу други работи. Македонија сега само на тоа личи. Ајде, влада, нова, еве што ветувате, ја ви давам еден предлог, идеја, дајте нешто направите за младите да работат. Да се дополни измени законот за работни односи, да имат право и младите, тоа го има и во Турција, го има во одредени земји каде што го пратам, младите завршуваат и одма после идат на пракса. Еве керка ми сега ќе полуматурантка, прва година. 3 месеци, пушти ја, законот дополни го измено. Законот за работни односи не го дозволува тоа да девојчето иде на пракса, да иде до усовршување. Да. Држава така се гради. Да и ова една година, може и да се дополни измени како за возачките што го направија. Да. Добро, Јовановиќ, ви благодарам за овој разговор, ги покривме сите теми, вие како што велите, најавувате жешко работно лето, работете, па ќе се видиме повторно. Да, им благодарам на сите. Планираме и куќи да градиме, да реновираме и на најзагрозени семејства. Средства пари нема да бараме, ќе бараме и ги замолувам сите граѓани, само ми требат волонтери, работници, електричари, водоводжи и секој кој колку сака да придонесе да купи кабли, прикидачи, водоводни цевки, сето тоа, ние тоа сакаме да го направиме. Планираме најмалце од 3 до 15 купатила и цела водоводна и електрична инсталација сакаме во цела Македонија во склоп со соработка со Министерството за образование, треба и со министерката новата сега да се сретнам. Бркам луѓе да дојдам до незе да цело образование го вклучиме, сите деца, сите ученици да донират кој колку можат и со тоа да се купат материјали, но нема да дозволам на едно место кај што исчезнаа парите, за жалама ги најдовме пошто голем притисок им направив и попарени ги вратија наставниците средствата, но тоа нема да го дозволам. И целта ми е да тие семејства кои се во образовниот систем да не се етикетираат како маргинализирана група, да ги подобриме условите, затоа што тие деца заслужуваат да имат и купатило и тоа. Тоалет кога ние имаме еден санитарен добар чвор, го заслужуваат и тоа затоа што градиме иднина се познава во јавноста дека и 2 нови куќи направи. И јас кажав дека целата помош иде кај нив. Не завршува на други места и планираме од 15 до 20 кујки и станови во цела Македонија. Ќе видиме како ќе се одвива проектот. Граѓаните што ќе донират користен половен мебел, но не ѓубрето да ми го донират и само да се спасат од него, тоа нема да го дозволам. Половен користен мебел неколку години ќе направиме проценка дали го бива или не, да тој мебел ќе го собираме од граѓаните и ќе опремиме од 15 до 20 куќи за семејства, каде што тоа го направиме пред неколку години. Ние продолжуваме, не се откажуваме. Јас ја барам поддршката од сите и проектот за питачењето ги замолам граѓаните, престанете да им давате на питачите, затоа што се уште повеќе и повеќе ги правиме зависници да видат зависници од тоа. Кога ќе престанете да давате и кога веќе овој протокол ќе се спроведе и се спроведува, но сега ќе барам да се почне пак од ново овој протокол да се тргнат децата од улица. Организаторите се знае каде им е местото во затворските кели, тоа нема, кажав, ќе го терам до крај, пошто сега ќе има промена на јавно обвинителство, на Врховен суд, сите тие и све почнуваме од ново. Јас само замолувам да го поддржат проектот, да престанат во Република Македонија по кафичи, ресторани, булевари, патарини, раскрсници да не дозволиме питачи да има, што еве успеавме, ќе кажам, се залагавме сега веќе во сите патарини веќе нема питачи, затоа што Агенцијата за државни патишта со народните пари си плаќа Агенција за обезбедување да ги чистат сите питачи. Добро, Јовановиќ, ви благодарам за ова гостување. Ви благодарам и на вас. И со ова го завршуваме. Ова Студио 10, почитувани, ви благодариме на довербата и на вниманието. Останете со програмата на Телевизија 24.